Улогата на Македонскиот олимписки комитет во развојот на мечувањето, особено по осамостојувањето, а нарочито во последните 7-8 години, е прилично голема. Имаме извонредна соработка со МОК на неколку нивоа. Прво и основно е усовршување на стручните кадри. До сега МОК ни помогнал и испратил наши млади перспективни тренери до едукација во Соединетите Американски Држави, во Италија, во Унгарија. Сега тие тренери работат со помладите категории, ствараат нови идни шампиони и го пренесуваат своето знаење тука на територијата на Македонија. Та, освен на долгорочни стази, МОК ни помага и во моменталната ситуација, односно помага да испраќаме наши талентирани спортисти на припреми во странство, ни помага околу набавување на опрема, правење на краткорочни и долгорочни планови за развој на спортистите, така да во моментов сме во фаза на подготовки и имаме свој кандидат за Младинските олимписки игри во Буенос Аирес 2018 година, а го почнуваме и циклусот на подготовки, планирање и подготовки за Олимпијадата во Токио 2020 година. Тука исто имаме исклучителна помош од МОК, со тоа што веќе ни се доделени средства и направен е еден заеднички програм како да успееме да пратиме младински репрезентативец на Олимписките игри, на Младинските олимписки игри во Буенос Аирес. Се надевам дека ќе успееме тоа да го реализираме. Нашата сезона е септември-септември. Сега ги фаќаме последните месеци од претходната сезона и од есен веќе со полна пареја ќе се работи на кандидатот, значи да настапува на што поголем број натпревари во странство, да има квалитетни подготовки тука и во странство и полека да се избори за настап во Буенос Аирес.